koja će vi ponudi video lekciji, odnosno razraboteni nastavni sadržini po nastavni predmeti. Ja sam odelenski profesor Elizaveta Džabirska od opštinsko to osnovno učilište Vančo Prke Delčevo, a sadržinata što ke ви ја предавам е по наставниот предмет математика и ке зборуваме за половина и четвртина дробка. Оваа содржина е наменета за учениците од второ одделение. Да видиме кои ќе бидат вашите очекувани цели и резултати од оваа содржина. Треба да знаете да го делите целото на еднакви делови, да препознавате и разликувате половина и четвртина дробка, правилно да читате, запишувате, цртате и графички да представувате половина и четвртина дробка, да препознавате кои форми се поделени на половини и четвртини, а кои не. Наоѓате и означувате половина и четвртина од форми, од предмети. Е сега, за успешно да биде реализирана оваа наставна содржина, јас ќе ве замолам, барем за почеток да имате боички и тетрадка или хартија, може да имате и едно јаболко со вас, а за подоцна, кога повторно ќе ја слушате содржината, треба да имате овошни плодови и зеленчукови плодови. Е сега, ќе ве почекам барем да земете молив, боички и хартија да набавите. Бидејќи во оваа содржина, имаме и активности кои што самите вие учениците ќе треба да ги работите. Најпрво да ви поставам една задача. Никола купил еден леб. А Аце сакал да купи половина леб. Што треба да направи продавачот за да му даде половина леб на Аце? Е сега, еве го лебот што го купил Никола. Верувам дека сите вие ќе одговорите дека и сите вие сигурно сте биле на продавница, некогаш требало да купите половина леб. И сигурна сум дека ќе одговорите дека продавачот ќе треба да го пресече лебот на два еднакви дела, при што едниот дел ќе му го даде на Аце, а другиот дел ќе остане во продавницата за некој друг кој ќе сакал да купи половина леб. И еве ја половината од лебот што продавачот му ја дал на Аце. Таквите добиени делови кои ги сочинуваат, кои што го сочинуваат целото, се викаат дробки. Значи, овој час на ова онлайн предавање ќе се запознаете со дробки и тоа со половина и четвртина дробка. Сега ќе ви прочитам еден текст, може би некои од вас го знаат, ја слушнале приказната за едно јаболко и слушајте ја внимателно приказната, бидејќи потоа имаме активности по дадената приказна. Јаболко. На еден рид растело едно дрво на кој имало едно црвено јаболко. Наишол еден крадец и се качил на дрвото. Кога сакал да го дофати јаболкото, тоа му рекло: «Не сум за тебе». Се откачило, паднало на земјата и се стрчало овчарите да го земат, па почнале кавга, но тоа им рекло: «Не сум ја за вас». Јаболкото продолжило да се тркала и дошло до едно братче и сестриче. Девојчето му се израдувало на јаболкото и извикало: «Колку убаво јаболко! Ке го разбудам брат ми, па заедно ке го изедеме». Тогаш јаболкото се насмеало и рекло: «Јас сум за вас!» И се дотракало кај девојчето. Сега, драги ученици, јас би ве запрашала: што мислите? Зошто јаболкото
им рекло на децата дека им припаѓа токму нив. И да размислите како братот и сестрата го поделиле јаболкото. Еве за тоа ви реков на почетокот, дека ќе ви биде потребно јаболко, па ајди и вие со вашите братчини или сестрички да си поделите едно јаболко и да го изручате. Е сега, еве го јаболкото кое што се дотракалало кај братчето и сестрата. Значи имаме едно цело јаболко. Еве, половина јаболко, значи јаболкото, го пресекле на два еднакви дела. Едниот дел, односно, едната половина од јаболкото и припаднала на сестричката, а втората половина од јаболката на братчето. Каков заклучок ќе извлечеме? Кога едно цело ќе го поделиме на два еднакви дела, добиваме две половини. Тоа можеме и графички да го запишеме. И таквите графички представувања на половините или на други видови делови представуваат дропки. Како ќе го запишеме? Еве го. Едното цело ќе си го запишаме со единица. Половината од јаболкото и другата половина, гледайте, ќе ги запишаме 1, па цртичка, па 2. Значи, ова се чита една половина. Истото е и со другата половина. 1 врз 2. Да видиме сега што означуваат овие дропки. Еве, како што имавме запишано, една половина. Што ни покажува горниот број, да видиме? Горниот број ни покажува колку делови сме зеле, колку такви делови имаме. Во нашиот случај, колку јаболки имавме? Една јаболка. Еве, едната јаболка. Долниот број, под дробната црта, оваа црта се вика дробна црта и можеме да ја споредиме со знакот за делење, бидејќи поделуваме со неа. А долниот број ни покажува на колку делови е поделено ова цело. Значи, имавме едно јаболко и во случајот го поделивме на два еднакви дела. Имам повторно задача за вас. Дадени ви се овде геометриски форми и овие геометриски фигури, односно форми, вие треба да ги поделите на половини. Ќе ве оставам да размислите или, следејќи го видеото, вие да ги поделите со вашите прстиња, а потоа јас ќе ви објаснам. Значи, треба да поделите квадрат, триаголник, да видиме како се викаше оваа фигура, ајде да изброиме колку страни има. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Осумаголник, значи треба да го поделиме на два еднакви дела. Имаме правоаголник, круг и уште еден правоаголник. Е сега, да видиме како ќе ги поделиме овие фигури на два дела. Јас ќе ви објаснам само за една или две, за една или две фигури, а другите фигури ќе ве оставам вие сами дома да размислите како ќе ги поделите. Еве, да го земеме квадратот. Како можеме да го поделиме? Можеме да го поделиме вака на средината. И ќе добиеме дека квадратот, кога би го поделиле со една линија на средината, ќе добиеме дека го сочинуваат две половини. Исто можеме да го поделиме и вака
на два еднакви дела. Кои геометриски фигури при тоа ќе ги добиеме? Ако ставиме овде на средината една линија, ќе добиеме еден правоаголник и уште еден правоаголник. Значи, два еднакви правоаголника. Само да ве предупредам, за да бидат дропки, мора деловите да бидат еднакви. Не можеме ние, например, овде да ја ставиме линијата и да кажеме дека фигурата сме ја поделиле на два еднакви дела. Во тој случај нема да биде дропка. За да биде дропка, мора да биде поделена на два еднакви дела. Еве, кога би ја повлекле линијата овде, ќе добиеме два еднакви дела. Овде ако ја повлечеме, исто овде ако ја повлечеме, можеме вака да ја повлечеме. Битно е деловите да ни бидат еднакви. Другите фигури, реков, ќе ве оставам дома, вие сами да ги поделите. Триаголникот, осумаголникот, правоаголникот, кругот и правоаголникот. Ке си ги нацртате во вашите тетрадки и ке ги поделите на два еднакви дела. Е сега, сигурно, вашите мајки честопати за ручек ви подготвуваат пица, која сметам дека е на најголем дел од учениците омилено јадење, па сите сакаме пица. Ама во врска со оваа пица ќе имам и една задача. Мајката за ручек направила фамилијарна пица. Пицата треба подеднакво да ја поделат членовите на семејството. Таткото, мајката, синот Тони и ќерката Тања. Да видиме сега колкав дел од пицата ќе добие секој член од семејството. Хајде да разгледаме. Е, пицата, мајката ја пресекла прво на половина, па секоја од половините ја пресекла уште на по една половина и така добила 4 еднакви дела. Еве, еден дел за мајката, еден дел за таткото, еден дел за синот, и еден дел за ќерката. Да видиме сега ние математички како тоа графички ќе го представиме. Пицата ќе ја представиме како еден круг. Ќе ја поделиме. Кругот ќе го поделиме на 4 еднакви дела и секој дел ќе го означиме, но внимавајте сега. Нема да ни биде 1 врз 2, туку ќе имаме 1 врз 4. Имаме 4 такви делови. Еднакви делови, односно 4 четвртини. Да видиме како ќе добиеме четвртини. Да се подсетиме како добивавме половинки. Половини добивавме кога едно цело ќе го поделиме на 2 еднакви дела. Штом знаеме како добиваме половини, лесно е да објасниме и како ќе добиеме четвртинки. Значи, четвртини добиваме кога едно цело ќе го поделиме на 4 еднакви дела. Или пак, секоја половина, прво целото ќе го поделиме на половинки, еве како овде, а потоа секоја половина ќе ја поделиме уште на половини и ќе добиеме 4 дела. Да видиме како се означува една четвртина, како се пишува и што означуваат броевите над дробната црта и бројот под дробната црта. Исто како и кај половината, ќе кажеме дека горниот број ни покажува какви делови, колку такви делови сме зеле.
Во случајот имаме една голема фамилијарна пица. Па тој број уште го викаме бројител. Долниот дел, подробната црта ни покажува на колку еднакви делови е поделено целото. Значи пицата ја поделивме на 4 еднакви делови и овој број се вика именител. Е сега да видиме нашиот омилен десерт торта, за чиишто роденден е секаде присутна, и да видиме од оваа торта дали можете да препознаете колкав дел од тортата е изеден. Мајката направила торта, ја оставила, и да видиме дечињата колкав дел од тортата изеле. Прво да видиме на колку делови била поделена тортата. Еден, два, три и делот што недостасува кој што е изеден, 4 дела. Значи ќе кажеме дека дечињата од тортата изеле 1/4. Повторно имате задача. Дадени ви се повторно геометриски фигури, разни форми, и ваша задача сега е да ги нацртате овие фигури во вашите тетрадки или во вашите блокчиња, и секоја фигура да ја поделите на 4 еднакви дела. Еве, јас ќе ви помогнам само за првата фигура, да видиме на колку начини. Постојат повеќе начини на кои што можеме да ги поделиме фигурите. Еден начин е прво да ја поделиме на половина, вака вертикално, па хоризонтално. Ќе добиеме 4 еднакви дела. Можеме оваа фигура да ја поделиме и со диагонални линии и ќе добиеме повторно 4 еднакви дела. Можеме да ја поделиме само со вертикални линии, ќе добиеме 4 еднакви дела. Или можеме вака, хоризонтално да повлекуваме линии и ќе добиеме пак 4 еднакви дела. И значи да повторам, ќе земете лист хартија, тетрадка, блокче, ќе ги нацртате истите фигури од слајдот што ви го покажав, тоа ќе ви биде за домашна работа. Ќе ги поделите прво на половина, еве уште една задача, и ќе обоите прво по една половина од секоја фигура. Значи, овде треба два пати да ги нацртаме истите фигури. Потоа повторно ќе ги нацртате, значи првиот пат ќе ги делиме на половина, ќе ги нацртаме, ќе ги поделиме на половина, и секоја од дадените фигури, кога ќе ја поделиме на половина, имате задача да обоите по една половина. Истите фигури потоа повторно ќе ги нацртате, но сега ќе ги поделите на четвртинки и треба да обоите по една четвртина од секоја фигура. Вие самите ќе си одлучите со каква боичка ќе ги боите фигурите. Е, сега имаме една задача, како што ви реков уште на почетокот, ќе си земете еден лист хартија, еве еден обичен лист, може и стар лист да употребите, и практично да покажеме како ќе добиеме половина, дропка и четвртина. А листот сега имаме цел лист. Кога ќе го превиткаме на два еднакви дела, ќе добиеме половинки. Еве една половина, еве втората половина. Истиот лист, како што ни е свиткан сега на половина, ајде да го превиткаме уште на половина и да видиме колку делови сега ќе добиеме. Можете и заедно со мене да работите, а може и после, откако ќе ја изслушате презентацијата.
Да видиме сега колку делови имаме на листот. Да ги изброиме. 1, 2, 3, 4. Значи овде ќе запишаме 1 четвртинка, 1 четвртина, 1 четвртина, 1 четвртина. И потоа, еден дел од четвртинката ќе го обоите со црвена бојчка. Колкав дел од листот ќе ви биде обоен со црвена бојчка? Верувам дека сите точно ќе одговорите дека со црвена бојчка ќе ви биде обоен една четвртина. И ево го практично, значи. Листот што го земавме, превиткан на половина, оваа половина кога ќе ја свиткаме, повторно на половина, и еве ги четирите делови кои што ги добивме. По ваш избор, кој од овие делови, односно која четвртинка, сакате да ја обоите. Повторно задача, активност, интересно за вас, а така лесно и ќе научиме. Имаме цветови. Ајде да изброиме колку цветчиња имаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 цветови. Ваша задача е да ги нацртате ваквите цветчиња или да изработите цветчиња. И сега да направите еден прекрасен букет. Букет, ама да видиме од какви цветови да биде составен вашиот букет. Половина од овие цветови да ги обоите со црвена боја. Колку се половина? Еве ви една половина. Еве уште една половина. Значи, половина од цветовите треба да ви бидат обоени со црвена боја. Четвртина со сина боја. Сега да видиме како ќе формираме четвртина. Што значи тоа? По колку цветови? По три цветчиња треба да имаме во секоја група за да добиеме 4 еднакви групи. Значи, една четвртина, другата четвртина, мислам, една четвртина ќе ви биде обоено со сина бојчка, а другата четвртина треба да ви биде обоено со жолта боја. Ќе добиете еден прекрасен букет. Еве да видиме. Еве ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6 црвени цветови, 3 жолти и 3 сини цветови. Вака треба да ви испадне и вашиот букет, кој што можете да го изработите и од пластелин, или да го нацртате, или да изработите цветчиња од друг материјал, и да представувате со дропки. Сега во овие денови знаеме дека треба да јадеме многу овошје и зеленчук. Тие се здрави за нашето тело, богати се со витамини и го јакнеат нашиот имунитет. Затоа, во овие денови ви препорачувам секојдневно да си правите зеленчукови салати или овошни салати. Еве јас денес за ручек да ви кажам колку убава салата подготвив. Сакате да ви ја кажам рецептата? Се согласувам сигурно дека сакате и ќе ја споделам со вас. Па можете и вие дома, заедно со вашите родители, да подготвите една ваква вкусна салата, која што е полна со витамини и е многу здрава. Потребни продукти за вашата зеленчукова салата ќе ви бидат зелка, моркови, брокула, една главица брокула, една краставица и цвекло. Да видиме сега колкав дел од овие продукти ќе употребите за вашата зеленчукова салата. Јас денес во мојата салата ставив
една четвъртина от зелката. Значи зелката я поделих на 4 еднакви делови и една четвъртина употребив за салатата. Един цел морков. Главицата карфиол я поделив на 2 еднакви дела. Половина главица ставив во салатата. Една краставица я поделив на половина. Половината от краставицата я насецка во салатата. И една четвъртина от главица цвекло. Я подготвив моята превкусна зеленчукова салата. На моята зеленчукова салата и додадов на место оцет лимон и солца ке ставите по вкус. Само да знаете колко вкусна салата имавме. Ви препорачувам и вие да ги изкористите сите овие продукти, ако личината вие можете да ставите и повеќе моркови или помалку повеќе зелка. Можете да ставите повеќе краставица. Битно да ја представите со дропки. И еве ја мојата салата како изгледаше. Е сега, за домашна работа, ќе ви препорачам вие да направите една овошна салата, користејќи половини, четвртини и цели овошни плодови по ваш избор. Ќе нацртате колкав дел од секој овошје ќе употребите и ќе ги означите со цели броеви кое овошје сте го употребиле половина, од кое овошје сте употребиле четвртина. Тоа ви е за домашна работа. Ќе треба, како јас предходно што ви ги покажав, зеленчуковите плодови кои што ги употребив за зеленчуковата салата, така вие ќе нацртате, бидејќи секој сака различно овоше. Затоа ќе одредите од кое овоше по колкаво количество ќе додавате. Е сега, на крајот, откако ја слушавте оваа презентација, верувам дека сите вие научивте да разликувате, ги научивте за половина и четвртина дропка, па да видиме во врска со оваа содржина што од ова, од овие искази ќе одговорите со да, а што со не. Ако ова што ќе ви го прочитам сега сте го добро совладали, ќе напишете да, ќе ставите да или ќе си броите колку да, а колку не ќе имате. Препознавам и разликувам половина и четвртина дропка. Дали веќе можете да препознаете што е половина, а што четвртина дропка? Ако можете да препознаете, ќе ставите да. Ако се уште не, не, ќе штиклирате точно кај не. Одредувам половина и четвртина од цело. Значи, знаете да одредувате половина или четвртина од цело. Знам целото да го поделам на половина и четвртина. Знам од делови да правам цело. Ги применувам знаењата за половина и четвртина во секојдневниот живот. Верувам дека сите позитивно ја научивте оваа содржина. Е сега, ќе ви дадам и домашна работа. Можете да нацртате разновидни фигури, да подготвите разновиден материјал, да ги поделувате целата на половини и четвртини, разни фигури кои што ќе ги нацртате, како што во предходните слайдови ви дадов домашна работа да ги нацртате, да ги делите на половини и четвртини. И уште еднаш да напомнам. Едно цело, за да биде половина, мора да биде поделено на два еднакви дела, а за да биде четвртина, мора да ви биде поделено
на четири еднакви делови. Драги ученици, верувам дека вие второ оделенците успешно ја совладавте оваа наставна содржина.